Претежно облачно и врнежливо е временската состојба која имаме во најголемиот дел од земјата денеска. Кон крајот на денот ќе започне да дува умерен повремено засилен ветер од северен правец, што ќе услови да имаме постепено повлекување на оваа влажна воздушна маса, но и намалување на маглата и загадувањето. Во текот на утрешниот ден ќе се задржи променливо облачно време, наместа се уште ќе имаме услови за слаб локален дожд, таа ќе продолжи ветерот, односно јутре ќе имаме умерен повремено засилен ветер од северен правец. И утре утринската температура на повеќе места ќе биде над нулата, додека дневната температура ќе се движи во интервал од 4 до 12 степени. Скопје утре сутринска температура од 5 степени, дневна температура до 8 степен, 8 степени утре и во Куманово, Велес 9 степени, Тетово 6, во Гостивар 7, Маврово утре дневна прогнозирана температура до 4 степен. Мала температурна разлика помеѓу утринската и дневната температура утре во Крушево, утринска температура од 4 степени, дневната температура само 2 степени повисока, односно 6 степени. 6 степени утре и во Дебар, во Прилеп 9 степени, Битола, Претор и Охрид дневна прогнозирана температура до 8 степен. И во југоисточниот дел од земјата ќе се задржи променливо облачно, но стабилно време. Гевгелија дневна температура до 12 степен, во Демир Капија и Дуиран 11 степени, Кавадарци и Радовиш 10, Струмица утре дневна прогнозирана температура до 9 степен. Берово утре со дневна прогнозирана температура до 6 степен, во Свети Николи и Крива Паланка како и Виница 8, Штип утре утринска температура од 5 степени, дневна прогнозирана температура до 10 степен. Во текот на следните денови нашето подрачје ќе биде под влијание на стабилна и релативно топла воздушна маса. Во поголемиот дел од земјата ќе се задржи стабилно време, односно ќе имаме утринска температура која на повеќе места ќе биде над нулата, а дневната температура ќе биде релативно висока како за овој период од годината, односно ќе имаме надпросечни дневни температури. Во петок во интервал од 8 до 15 степени, во сабота во делови од земјата, особено на југоистокот, и околу 18 степен. Во недела во утринските часови утринска температура во интервал од 2 до 8 степени, додека дневната ќе биде во интервал од 8 до 16 степени. Гледавте метео. Останете на Телма и пријатно.